По конфликтот во Куманово меѓу раселените семејства низ државата, две семејства се згрижени во Кочани. Општинскиот одбор на Црвениот крст од нашиот град со акција за помош на овие две семејства. Досега во нашата општинска организација имаме две семејства евидентирано, така што имаме сознанија дека има повеќе семејства што се раселени, престојуваат во моментот во Кочани, но досега, значи, имаме посета од две семејства. Ние помагаме со материјална помош, значи обезбедуваме пакети со храна, хигиенски пакети, ќебиња и такви работи. Црвен крст како организација помага само на оние луѓе што живеат во Куманово, што живеат во таа конфликтна зона. Само тие луѓе имаат право да добијат материјална помош од страна на нашата организација, од страна на Црвен крст. Од Општинскиот одбор на Црвениот крст Кочани истакнуваат дека според нивните сознанија во општината се наоѓаат уште неколку семејства од конфликтното кумановско подрачје. По утврдувањето на сознанијата, ќе се превземат мерки и за помош на овие раселени.